Почитувани, Стевчо Јакимовски, човекот што е храбар предавник по професија, се дрзна вчера да држи лекции за совест и морал. Сочувај не Боже, Стевчо да не брани од криминал. Вчера Стевчо се сликаше пред колективна стамбена зграда во која живеат повеќе од 100 семејства и најде да зборува за стан со имотен лист, платен со банкарска трансакција и кредит, во кој живеат двајца доктори специјалисти, нашиот кандидат за градоначалник и неговата сопруга со своите две деца. Стевчо и не е навикнат, како сите граѓани на Карпош, дека стан се зема, туку се плаќа. Вчера Стевчо и призна на јавноста дека неговата партнерка ја има единствената менувачница во Скопје Сити Мол. Дали е етички во најголемиот објект на територијата на Карпош, за кој тој ја има издадено градежната дозвола, да ја има таму единствената менувачница, нека оцени јавноста. За разлика од вчера, денес сме тука пред оваа индивидуална зграда, замок на Водно, во која се зборува дека живеат двајца, Стевчо Јакимовски и неговата партнерка. За разлика од вчера, денес сме тука, би сакале, се извинувам, би сакале денес да поставиме неколку дополнителни прашања до Стевчо Јакимовски. На чие име се води ова луксузно здание од 600 квадратни метри на Водно? На каков начин е стекнат овој имот во вредност од околу 1 милион евра? Дали истиот е пријавен до надлежните? Кои се станарите во овој замок на падините на Водно во местоста Жданец, во кој имаат возен парк автомобили во вредност од околу 200.000 евра? Благодарам.